По неколку годишни одлагања, конечно системот ETIAS за патување во Европската Унија од средината на наредната година стапува на сила. Ова е систем кој предвидува да се пополни онлайн формулар за влез на територијата на ЕУ за граѓаните на кои не им е потребна виза, како што се македонските граѓани и сите од популарно наречениот Западен Балкан. Најголема потврда дека од наредната година во ЕУ ќе се патува според правилата на ETIAS е што од ноември годинава почнува новиот систем на регистрација на патници, што е практично претходница на ETIAS. Како што објаснуваат од Европската комисија, најважната промена што на граѓаните од ноември ќе им ја донесе новиот систем за регистрација на патници е што веќе нема да им треба пасошот како таков, туку на самите гранични премини на патниците ќе им бидат земани биометриски податоци, односно отпечаток од прст и фотографија на лицето. Со вака уреден начин регистрација на патници едноставно веќе нема да е можно патникот кој без виза влегува во Европската унија да го надмине дозволеното време за престој, кое сега е 90 дена во рамките на 180 дневен временски циклус. Со ова автоматско проверување, патникот не ќе може веќе да се крие позади печатот во пасошот или позади бирократските процедури, се наведува во објавата на Европската комисија. При секое наредно патување во ЕУ, системот ги има складирано вашиот отпечаток од прст и фотографијата на вашето лице, па на граничните службеници им останува само да ги спореди податоците што бара значително покусо време. Што се однесува до ETIAS системот, тој ќе бара најава за вашето патување еднаш на 3 години или порано ако пасошот ви истекува пред тие 3 години. Во барањето ги наведувате вашите основни податоци и плаќате такса од 7 евра. Предвидено е во 99% од случаите системот експресно да ви одговори дека се е во ред и дека е одобрено вашето патување во ЕУ. Само во одредени случаи може на системот да му е потребно време од 1 месец за проверка на податоците. Системот ETIAS почнува од средината на наредната година и ќе биде со 6 месечна адаптација. Патниците што немаат пополнето барање за патување во првите 6 месеци ќе бидат пропуштени да влезат во ЕУ, но ќе им биде укажувано дека пред патување ќе треба да пополнат формулар. Вторите 6 месеци, значи од почетокот на 2026, заклучно со јуни таа година, оние кои не поседуваат пополнет формулар ќе бидат враќани од граница, освен ако тоа име прво влегување по воведувањето на ETIAS систем за патување. Веќе од јули 2026 година, секој што сака да патува во ЕУ, а доаѓа од земја на чии граѓани не им се потребни визи за ЕУ, треба да има уредно пополнет формулар, односно барање за патување во Унијата, информираат официјално на страната на Европската комисија.